Да си писмен и медиумски писмен не е исто. Во што е разликата? Писмен си ако знаеш да читаш, но ако знаеш што не треба да прочиташ, тогаш си медиумски писмен. Секојдневно нашата медиумска писменост е на тест. Додека се информираме и комуницираме на социјалните мрежи и додека пребаруваме содржини на интернет, нашето внимание станува лесна жртва на медиумските предатори. Тие ќе смислат милион начини и трикови како да не натераат прстот да ни биде побрз од разумот и да кликнеме на информацијата што ни ја пласираат. Разни скандали, лажни сензационални вести и измислени наслови се мамките со кои што медиумските предатори не ловат во морето на информации. А кога ќе загриземе некој од нивните лаги, тие прават профит и задоволно тријат раце. Не брзај и добро размисли пред да кликнеш и споделиш некоја вест. Брз прст лажни вести носи.